Здружението на слепи лица од Кочани на свечена средба го одбележа 15 октомври меѓународниот ден на слепите и на слабовидните, односно денот на белиот стап. Како меѓуопштинска организација, тоа ги покрива и општините Берово, Делчево, Виница, како и Македонска Каменица, Пехчево, Зрновци и Чешиново Облешево. Во моментот, Сдруженијето има 140 членови, кои и покрај својот хендикеп редовно учествуваат во сите активности што се организираат за нив. Најчесто тоа се спортски игри, како и излети, требини, работилници, на кои се расправа за остварување на нивните права. За петродневски средби имаме гости поканени од Бугарија, од Скопје, од Свети Николе и од Штип, и Струмица. Имавме тука голбало држава се во Кочани, после поминатување бевме за Бугарија на Рилскиот манастир, имавме исто возвртни да доа бугарите ни беа тука на гости, имавме семинар за жени и мајжи во Албанија, во Драч, и сега се, како ден, денеска 15 октомври, како ден на Белиот стап за движење на 100% слепите луѓе. Слепите лица кај нас немаат соодветна пешачка патека што е безбедна за нив, ниту пак пешачки премини со звучна сигнализација. Се соочуваат и со погрешно паркирани возила, контейнери на места каде што не треба да стојат, како и неадекватно обележани улици на кои се изведуваат градежни работи. Нивното движење е отежното и поради несовесноста на голем број возачи кои не им отстапуваат првенство на минување, туку го игнорираат нивното присуство и белиот стап што како помошен реквизит го имаат со себе. Во сообраќајот немаат многу познавања за овој символ што го носам, што го носи било кој, не само јас. Треба да се превземат поголеми активности за запознавање на возачите со овој символ, потоа градоначалникот во оваа општина, господинот Ратко Димитровски, би сакале со него да имаме контакти, да му кажам и јас како 100% слепо лице да му кажам дека локалната самоуправа треба да превземе соодветни мерки за правење на улица, патека, пешачка патека, за да може слепото лице да се движи, односно таа се нарекува тактилна патека, за да може да се и да се постават семафори, озвучени семафори во градот. На средбата по повод одбележувањето на денот на Белиот стап беа представени законските прописи за вработување под заштитни услови, правата од социјална заштита, а се презентираа современи помагала за слепите лица како и стручно предавање за заштита од шекерната болест, која е најчест причинител за слепилото. Слепите лица се распоредени во три групи. Имаме првата група, ги офаќа лицата со изгубени оштетен вид од 90 до 95%. Од 95% до 97% е во втората група и третата група од 97% до 100%. Овој ден е јубилеен ден, можеме да се пофалиме дека Сдружението, односно Националниот сојуз на ниво на Македонија го бележи 70 годишниот јубилеј, што е за пофалба со постојано членство, со подобар живот унапреден на слепите лица, со повеќе права и бенефиции. Од средбата, членовите на Сдружението на слепи упатија апел и барање јавноста да се запознае, а општеството да се обврзе дека треба слепите да ги прифати како равноправни членови на заедницата, со сите граѓански права и човекови слободи, ослободување од секаква дискриминација и маргинализација.